Друга страна, платите во јавниот сектор почнаа да се зголемуваат затоа што сме гласни како синдикати, не затоа што им ќутиме и не затоа што ги браниме. Не, затоа што упаднавте во протести, Слободан, и во штрајк упаднавте. Упаднавте, нели ви беше срам на 1 мај 2022 година да влезете внатре со министрите и да ни се смеете? Ама не е точно. По слики ви има, нека побараат по медиуми, по портали. Сите можат да видат. Ни се смеевте тогаш, бе, Слободан. Ќе дозволиш. Убаво ли беше кога се смеевте? Ќе дозволиш уште еднаш кратко. Тоа синдикално ли е, те прашувам? Дали е тоа братски што го правевте? Очекувавме од вас дека ќе стоите на страна. Ние не ве прозивавме тогаш. 3 години, 4 години не ве прозивавме. Туку си ја бркавме нашата работа. Правевме притисок. Не си политичар за да ми викаш. Можам да викам повеќе од тебе. Значи, имам трпение да те никој не ти вика на тебе. Значи, никој не ти вика на тебе. Правевме притисок. 3-4 години. Негдека успевавме, негдека не успевавме. Ама вие упаднавте во тоа што ние го баравме, бе, Слободан. Ајде уште еднаш, дослушај ме, те молам. Дека е тоа страшно што го направивте тогаш. Можам да бидам и некултурен, те молам, дослушај ме. Па, ти си некултурен со она што го објавуваш по социјалните мрежи. Тоа што е клучно и значајно, а поврзано е со минималната плата и со платите во јавниот сектор. Денеска колегите од КСС прифатија зголемување на платите во образование под минималната плата.